Иди ти од таму. Ме сликај. Иди од таму. Иди од таму. Иди од таму. Премудро. Господ е мое просвештение и спасот од кого ќе се бојам. Ајде. Господ е заштита на мојот живот, од кого ќе се плашам. Премудрост, ќе се чита од првото послание на светиот апостол Павле до Коринтијаните. Да внимаваме, браќа, не сакам да не знаете дека татковците наши сите беа под облак, и сите минаа преку морето, и сите во Мојсија се крстија во облакот и во морето, и сите јадеа иста духовна храна, и сите пиеа исто духовно пиење. Оти пиеа од духовниот камен што идеше по нив, а каменот беше Христос. Гласот Господов е над водите, загрми Бог на славата, Господ е врз многуте води. Премудрост, простум да го ислушаме светото Евангелие, мир на сите. Ќе се чита од светото Евангелие според Марко. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Во она време дојде Исус од Назарет Галилејски, се крсти од Јован во Јордан. И кога излегуваше од водата, веднаш виде како се отвараат небесата, и Духот во вид на гулаб како слегува над него, и се чу глас од небесата: „Ти си мојот возљубен син, во кого е мојата волја.“ Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За небесен мир и за спасение на нашите души да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да се освети оваа вода со силата, дејството и слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да слезе на оваа вода очистителното дејство на Вечната Троица, да се помолиме на Господа. За да и се дарува на оваа вода благодатта на искупувањето, благословот Јорданов со силата и дејството и слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. За да не избави Господ Бог од секој напад, искушение од противникот и да не удостои заветените блага, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да не просвети со просвештението на разумот и побожноста преку слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да го испрати Господ Бог благословот Јорданов и да ја освети оваа вода, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да ни биде оваа вода водител во вечен живот, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За оние кои што црпат и ја земаат оваа вода за осветување на своите домови, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да се исполниме со осветувањето на невидливото јавување на Светиот Дух, преку пиењето од оваа вода, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да се избавиме од секоја тага, гнев и опасност. Боже, заштити не, спаси, помилуј, запази не со Твојата благодат. Господи, помилуј. Спомнувајќи ја Пресвета, Пречиста, Преблагословена, славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија. Пресвятая Богородице, спаси нас. Со сите свети и самите себе еден друг и сиот наш живот на Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела и ни еден збор не е доволен да ги воспее Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела и ни еден збор не е доволен да ги воспее Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни се Твоите дела и ни еден збор не е доволен да ги воспее Твоите чудеса. Амин. Зашто Ти со својата волја си се привел и од небитие во битие, со својата моќ го одржува созданието и со својата промисла го управува светот. И од четирите стихии си го створил созданието со четиригодишни времиња, си го овенчал годишниот круг, пред Тебе треперат сите умни сили. Тебе те воспева сонцето, Тебе те слави месечината, ѕвездите ти приоѓаат, Тебе те слуша светлината и од Тебе треперат бездните. Тебе ти служат изворите, Ти си го распрострел небото како кожа, Ти си ја зацврстил земјата на водите, Ти си го оградил морето со песок, Ти си го расеал воздухот за дишење, Тебе ти служат ангелските сили, Тебе ти се поклонуваат хоровите, архангели, многооките херувими, шестокрилните серафими, стоејќи наоколу, летајќи, се покриваат со страв од Твојата непристапна слава. Зашто Ти како Бог, безграничен и беспочетен и неискажлив, си дошол на земјата, откако зеде облик на слуга и постана човек како и другите луѓе, зашто поради со милоста на своето милосрдие, Господару, не си можел да гледаш како ѓаволот го мачи човечкиот род, туку си дошол и си не спасил. Ја исповедаме благодатта, ја проповедаме милоста, не ги сокривме добродетелите, Ти си го ослободил човечкиот род, Ти со своето раѓање си ја осветил утробата на Дева, сето создание те велича Тебе, кој си ни се јавил, зашто Ти, Боже, си се јавил на земјата и со луѓето си поживеел. Ти си ја осветил Јорданската вода, откако го испрати од небесата Твојот Свет Дух и си ги сотрел главите на змиите кои таму се вгнездиле. Затоа самиот Ти, човеколюбив Цару, дојди сега преку слегувањето на Твојот Свет Дух и освети оваа вода. Затоа самиот Ти, човеколюбив Цару, дојди сега преку слегувањето на Твојот Свет Дух и освети оваа вода. Затоа самиот Ти, човеколюбив Цару, дојди сега преку слегувањето на Твојот Свет Дух и освети оваа вода. И дај благодат за искупување, благослов од Јорданов направи ја извор на нетлинност, дар за осветување, отпуштање на гревовите, исцеление на немоќите, погибите за демоните, достапна за непријателските сили, исполнета со ангелска моќ, да на сите кои што црпат и пијат од неа да им биде за осветување на телата, за исцеление на здравците, за осветување на домовите, за секоја благовремена полза, зашто Ти си Бог наш, кој со вода и дух си ја обновил нашата изветена од гревот природа. Ти си наш Бог, кој со вода си го потопил гревот во времето на Ное. Ти си наш Бог, кој преку Мојсија низ морето си го ослободил еврејскиот народ од фараонското ропство. Ти си наш Бог, кој си го расекол каменот во пустината, па потече вода и надојдеа потоци, и Ти ги напои Твоите желни луѓе. Ти си наш Бог, кој преку пророкот Илија со вода и со оган си го одвртил Израилот од измамата Ваалова. Самиот Ти сега, Господи, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. Самиот Ти сега, Господи, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. Самиот Ти сега, Господи, освети оваа вода со Твојот Свет Дух. И на сите кои што ја допираат и пијат од неа, и кои што се помазуваат со неа, подај им осветување, здравје, очистување и благослов. Не, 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 чекај, не, не. Благородица, Отче. Нека вежбе. Треба, треба, треба. Тоа е убава вода. Да. И дома се прсне. Да. Ти ќе пине. Мир на сите, вашите глави приклонете ги пред Господа. Приклони, о Господи, Твоето уво и услиши не. Ти кој си благоизволил да се крстиш во Јордан и да ги осветиш водите, благослови не сите нас, кои преку приклонување на своите вратови покажуваме дека сме Твои раби, достојни да се исполниме со Твоето осветување преку пиење на оваа вода и да ни биде, Господи, за здравје на душите и телата. Зашто Ти си наше осветување, Тебе слава и благодарност и поклонение Ти вознесуваме со Твојот беспочетен Отец и пресветиот благ и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Атенцион. Во Иордане крещајуштуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителе, возгласите крстоваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуя, и духовиде голубине, и чествоваше словесе утверждение, Явлејся, Христе Боже, и мир просвештей, слава Тебе. Во Иордане крещајуштся Тебе, Господи, Троичествое явися, поклонение, Родителе, во глас свидетелствоваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуја, и Дух во виде голубиње извествоваше словесе утверждение. Явлејся, Христе Боже, и мир просвештей, слава Тебе. Не, не, не со нозите, не. Родителе, во глас свидетелствоваше Тебе, возлюбленаго Тя Сина именуја, и Дух во виде голубиње извествоваше словесе утверждение. Явлејся, Христе Боже. Во Иордание крещајушися Тебе, Господи, Троическое явися, поклонение. Родителе, во глас свидетелствоваше Тебе, возлюбленога Тя Сина именуја, и Дух во виде голубиње извествоваше словесе утврждение. Являй се, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Во Иордание крещајушися Тебе, Господи, Троическое явися, поклонение. Родителе, во глас свидетелствоваше Тебе, возлюбленога Тя Сина именуја, и Дух во виде голубиње извествоваше словесе утврждение. Може, може, да. Являй се, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Во Иордание крещајушися Тебе, Господи, Троическое явися, поклонение. Родителе, во глас свидетелствоваше Тебе, возлюбленога Тя Сина именуја, и Дух во виде голубиње извествоваше словесе утврждение. Являй се, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.